الحب تلقاك الهدوء ضعيف الأمان والسرور فيك العطايا والأجور رمضان رمضان Welcome home رمضان أهلا رمضان. Со која можеме да изградиме куќа од чернет. Многу едноставно. И да направиш дуњалушка куќа ти е потребно 4 месеци. Ај, карапија, па постај пенчери, па постај грубо, па фино, па купатило, па теписи, па лустари. Колку се тие времења? Пегаме со селем ти вели, не куќа. Мен каре сурата ли ихляс, хатта яхтимаха, ашра гарра, бен Аллаху лаху касна фил чернет. Вели, пегаме со селем, во хадис, сахих под број 4072. 6472 вели пегамбер салаллаху алейхи ва селем. Кој ќе го прочита сура Ихлас? Која сура Ихлас? Кул хуаллаху ахад. Кој ќе го прочита сура Ихлас? 10 пати. Додека заврши, значи од почеток до крај. Го прочиташ 10 пати кул хуаллаху ахад. Што имаш во замена? Бен Аллаху леу касен. Аллах ќе ти изгради не куќа, касен, палата, дворец, почеток. Колку ти е потребно да прочиташ ти 10 пати кул хуаллах? Застани и прочи. Ќе видиш дека од 3 до 5 минути можеш да прочиш кул хуаллах. И со тоа да изградиш не куќа, палата, дворец, ученет. Пегам се седем и мрече на схами, е ја ќе се хадуку. Зарам не може некој од вас пред да легне да прочи една третина од Куран. Кога се една третина од Куран е 200 страници. Рече, сурето ли хляс таду ли фурето ли Коран. Суре Ихлас е равно на една третина од Коран. Затоа значи ова е многу едноставно, лесно, али наградата е голема кај Аллах Джелле